Здраво на сите. Моето име е Иван Чулаковски и доаѓам од еден град кој сѐ уште се наоѓа во оваа држава. Барем така се зборува. Тоа го заклучивме од бројните партински митинзи кои во мојот град се случуваат само во предизборието. Само тогаш мојот град се наоѓа во Република Македонија. Претставник сум на Здружението „За нас се работи“ и сигурен сум дека погодувате дека сум платеник од некоја странска служба. Јас не знам за тоа, но така рекоа партиските говорници, особено оние од власта. Јас едноставно не би бил тука, а да не доаѓав од градот кој се наоѓа на 600 метри надморска висина, а во подножјето на една од најубавите планини со познатиот врв Пелистер. Не би бил тука да не доаѓав од градот во најголемата рамница Пелагонија, која е заслужна за прехранување на поголемиот дел од нас. Немаше да бидам тука ако не доаѓав од градот кој ги трпи последиците од рек Битола, кој снабдува дури 70 проценти од потребите на нашата држава со електрична енергија. Немаше да бидам тука доколку и моето здружение не беше еден од организаторите на овој протест. Немаше да бидам тука. Јас немаше да бидам тука и во друг случај. Немаше да бидам тука ако бев на местото на мојата мајка. Немаше да бидам тука ако бев на местото на мојот другар Веле, на Андреј, на Николче, ако бев на местото на Николина. Немаше да бидам тука. Немаше да бидам тука ако бев на местото на стотина мои млади сограѓани кои сметам дека не гледаат негде одозгора. Немаше да бидам тука ако бев на местото на 210 татковци, на оние заболени од малигни неоплазми од Пелагонискиот регион, деца кои сѐ уште не навршиле 7 години. Немаше да бидам тука ако бев на местото на оние кои живеат во агонија, справувајќи се со модерниот карцином, кој се вселил во мојот град и не само тоа, туку се вдомил, му било убаво. Немаше да бидам тука ако бев и нечиј партиски послушник. Јас немаше да бидам тука. Но за некоја среќа, благодарение на Бога, јас сум тука со вас, со сите вас. Тука сум за да кажам доста е. Јас сум тука за да си кажам и себе си доста е. Тука сум и да им кажам и нив доста е. Тука сум за да го покажам мојот револт, мојот гнев и мојот страв. Тука сум заради мојот мал јунак Ангел Филип, кој има само 5 години и не знае да каже и не знае да се спротистави на нивното безумие и нечовечност. Тука сум и заради себе, затоа што сметам дека не барам ништо повеќе од она што е неопходно за да преживеам. Тука сум и горд и среќен што сум тука. Тука сум и за да ги посетам сите оние кои заради партиски директиви не излегоа на овој протест. Заради нивниот страв. Заради нивниот страв да излезат за чист воздух и затоа што потпаѓаат на заканите на оние кои ми обезбедиле работно место. Тука сум и за оние кои се слепи послушници на центрите на моќ, кои па газат све пред себе. Тука сум поради нив, токму нив да им кажам: газете каде сакате, газете по кого сакате, но по мене, по мојот Филип, по моите другари и моето семејство не ви дозволувам да газите. Вашите безмилосни дејства завршуваат. Знаете зошто? Затоа што за нас се работи, за сите нас.